Здраво, ова е 370-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Second Act од Квентин Дупие, во кој станува збор за Флоренс, глумена од Леа Сейду од Blue is the Warmest Color, која сака да го запознае незиниот татко, глумен од Винсент Линдонс од Титан, со незиниот дечко во кој е заљубена Девид, глумен од Луис Карел од The Dreamers, кој па не е заљубен во неа и сака да ја предаде во прегратките на пријател му Вили, глумен од Рафаел Кенан, кој го предводеше Јаник. Овие ликови се сретнуваат во ресторан насреде никаде по кој е насловен филмот и таму започнуваат да коментираат и за ликовите што и глумат и филмовите кои ги снимаат. The Second Act е можеби филмот на Дупие со најголем степен на метареферентност и постмодерна игривост помеѓу актерите, ликовите кои ги глумат во контекст на нивните ангажмани од реалноста, кршејќи го секој можен четврт зид околу нив. Ова е начин на режисерот да даде коментар со својата ангажираност на одредени појавлености во францускиот филм, кои не може да ги остави неискоментирани и очигледно дека му пречат и не се во согласност со некакви претходно установени текови. Првото кршење четвртиот зид настанува кога момците посочуваат дека не се сами, снимаат филм и предупредуваат дека денес не може да се биде невнимателен кон транс заедницата, затоа што може да се навреди некој, што е соодветен коментар за денешната автоцензурирана комедија, ноторна политичка коректност и хиперсензитивна публика, иако еден од ликовите ќе преформулира дека жена со машки гениталии за него е научна фантастика, иако неговиот соговорник се плаши да биде канцелиран ако не се држат до репликите. На Линдон му пука филмот и не сака да глуми повеќе овакви дела насреде тек, затоа што не може да се помири дека глуми додека има немири во светот, ама ако Пол Томас Андерсон се јави и го побарат да му глуми во негов филм, магично исчезнува светот кој тоне од периметар. Дори кога почна да се наметнува со тезата "Ти знаеш кој сум јас", помислив дека гледам изфрустриран актер во години во домашен филм. Научна фантастика е маш да не биде привлечен од Флоренс, како во случајот со Девид, но ајде за волја на суспендираната неубедливост да речеме дека постои таков човек, кој соочен е со неговата бисексуалност, која Линдон ја компарира со хибридни автомобили, иако стварноста на нивните приватни животи е сосема поразлична. Не дека на Флоренс и цветаат рози во животот, чија мајка смета дека е лоша актерка, а незината ќерка па смета дека не може мајка и да има нормална работа, затоа што таа глуми дека може да ја работи. Така што има доста шеги на сметка на непостоечката професија на актерот. Филмот е конструиран на тој начин што слушаме суфлери зад камера, дури и статисти во ресторанот глумат актери кои се статисти во филм. Има и статист кој може би нема да може да ја погоди чашата, но нема да ја утне главата, така што сите имаат удел во метафилмот, односно филм во филм, истовремено напишан и продуциран од вештачка интелигенција, за која најважен е голем процент од задоволството на студиото, занемарувајќи критиката од актерите за исилениот истрел, предскажувајќи еден кошмар за иднината на филмот, кој ќе се сведе на консензус и исполнителност на барањата на алгоритамот и исфрли човекот од равенката, скрати од хонорарите на актерите ако застрануваат од барањата на продукцијата за изгледот и репликите. Филм во кој во прв кадар влегува југо не може да биде лош филм. Во делото се развива еден социокритички диалог во метатекстуален поглед на филмската уметност, каде се празнат киносалите, паѓа интересот за филм и не ги ни знаат кои се актерите, иако има мал број на заљубеници во филмот кои се грижат да не бидат заборавени. Има и коментар за непристојните обиди за интимност надвор од кадар кон актерките, кои завршуваат со закана за уништување на кариерата во медиумите или пак заткулисни кои не само што се грижат исклучиво за сопствената кариера, ја саботираат и туѓата. Седи филмот го карактеризираше во Mise en Abîme, класификација што не е далеку од вистината со оглед на тоа што се ликовите ставени пред огледалото на тие што и глумат, односно актери кои се свесни дека глумат во неквалитетна и формулаична романтична комедија за од таа поставка да се изроди хумореска.
не може со сигурност да се утврди каде завршува филмот и започнува филмската реалност, што коинцидира со неговиот обид за подредување на истите и спрдашење со конвенциите во еден дискурс со публиката, што се однесува на несудениот трет чин. Тука Дупие ја изнесува неговата теорија, преку ликовите се разбира, дека се што е реално и секундарно во споредба со фикцијата, иако не може да нема последици на реалноста, чиме действието во фикцијата, поматување за кое сведочи и одлуката на статистот, со кого не сакаат да комуницираат славните актери, по завршувањето на снимањето. Кадарот во пругата ми е излишен, затоа што точката за мене е ставена во претходната сцена, но Квентин не е Квентин ако не си пукне самиот во колено, неумоливо деконструирајќи го процесот на снимање на филм во оваа метасатира. Работниот наслов на делото е To Our Beautiful Craft, со наметлива врзаност за занаетот, иако е снимен во тајност за да не може Линдон и Сејду да се знае дека снимаат филм заедно 2 недели во регионот Дордоња во југозападна Франција. Актерскиот перформанс помеѓу различните задолженија меѓу реалностите одлично се вткајува во зацртаното действие на метафилмот, а сите се дораснати на зададените задолженија, без разлика колку вештачката интелигенција процентуално би ги наградила. Филмот не може математички да се пресмета, ниту да се реши според формула. Точка. Нема запирка, точка. Ни 3 точки, не. Една единствена точка. Значи, замислете го Day for Night од Франсуа Трифо, доколку го протнал режисерот во ChatGPT со цел да добие модерен антипод и сценариото кое е резултирало, магионичарот Дупие го фрлил во канта, се нервирал и напишал ново, кое го снимил сам, затоа што машината не може да создава, туку само може фалично да краде и направи франкенштајновски печворк од туѓи идеи. Веќе знаете дека филмовите на Дупие самиот си ги снима и монтира, така што сам си е создател и виновник на нивната пропаст. Што се однесува до кадрирањето на делото, филмот започнува со 10-минутен трекинг кадар без престан, снимен на рака, ги има неколку во филмот од тој тип, а останатите се држи до една локација и план-контраплан, не презема ризични потфати, прецизен е што сака да улови во кадар, иако ликовите глумат дека постојано влегуваат и излегуваат од нивните улоги, но целиот тој хаос од превирањата е вјаремен од авторот кој е повикан да се справи со нив. За монтажата никогаш нема да кажам лош збор, затоа што ни презентира Квентин филмови од 80 минути, што значи дека сече со прецизен сатор, нема проблем да исфрли сцена која би го влечкала филмот, иако овој филм во целост е развлечен со долги кадри во прологот и епилогот, а што се однесува до неговиот најслаб аспект, непостоечкиот трет чин на пресконференцијата на Кански се изеде за право и да си даде самиот коментар на таа своја слабост, па пола ќе му простиме ако си ја признае грешката, но ништо не би го оправдало ако ја обесмисли креацијата. Флоренс во филмот рече дека ќе се среди сцената во постпродукција со музика, иако нема реста конкретна сцена, ниту музика, ама пак функционира затоа што самосвесно си поигрува со недоследностите. Генеричната оркестрација, која наликува на златната ера од Холивуд, има за цел да потсети дека се снима филм во филмот и ликовите влегуваат во нивните карактери, задржувајќи ја својата еднократна намена како фон на творбата. Признавам дека францускиот режисер Квентин Дупие ми е еден од најомилените режисери на комедии денес, со оглед на тоа што проминентен е скоро во секоја сезона од видеологија со по некој негов филм, што исто така говори за хиперпродуктивноста на авторот, но во негова одбрана, ако воопшто треба да се брани, е дека ретко кој од нив надминува 90 минути време траење, а за целисходноста сме му благодарни од се срце. Последниот негов филм кој беше рецензиран во емисијата беше Јаник, а од тогаш сними уште 3 филма, иако минатата година ја рецензирав неговата филмска представа. Не најдов простор и време во видеологија да го рецензирам Дали, иако тоа го заслужува, филм за невозможноста да се сними документарниот филм со Салвадор Дали, поради неговите каприци, кој беше прикажан на Венецискиот филмски фестивал. Сејду не е единствената од Blue is the Warmest Color со која соработува Дупие, имено претходно има работено и со Адел Ексарчопулос во 2 филма, работеше и со неа на неговиот најнов The Piano Accident, во кој таа глуми девојка која е сензација на социјалните мрежи.
привлекувајќи го вниманието со опасните клипчиња, која завршува повредена во едно од нив и кога ќе се повлече од јавноста и сака да се рехабилитира во колиба, надвор од цивилизацијата ќе биде оценувано од страна на еден напорен новинар, кој за жал не беше во селекција во Кан, но затоа беше понуден на канскиот маркет на дистрибутерите, со надеж дека ќе може да го погледнеме и ние. Во најава е новиот филм на кој ќе работи, за кој знаеме само дека ќе се вика Синьо, во кој ќе глумат Ерик Жудор и Рамзи Бедаја и толку. Комедиите на Квентин се абсурдистички, неретко неговите ликови се вовлечени во неочекувани, па дури и фантастични ситуации во кои мора да носат неповолни одлуки, кои ќе им ги променат животите, но не секојаш на подобро. Тука се крие неговата генијалност и нескротлива бујна имагинација, остварувајќи ги и најблесавите идеи кои да му паднат на памет на друг режисер, би ги игнорирал, но не и Квентин. Тој ќе се нурне во бизарноста на поставката и ќе се наклони на нејзино дополнително продлаво чување, додека смислата не се обесмисли во нова форма. Како и во секоја рецензија на негов филм, така и тука ќе напоменам дека неговата смисла за хумор е специфична и не е за секого, посебно не за некој што под хумор подразбира исклучиво американски тоалетен хумор или стерилни смешки од романтични комедии. Херметичноста на неговите дела ги брка потенцијалните гледачи, но затоа пак ги приближува тие кои ги ценат интелектуалните пренебрегнувања и вербални стапици. Не дека сите хумористични бодежи се подеднакво зариени и разработени, но ги има во доволно голем број за внимателниот гледач да биде ангажиран. Знаете дека постојачка е клетвата на Канскиот филмски фестивал да се отвори со Жртвено јагне, домашен филм за кој моите колеги едва и чекаат да може да фрлаат со камења на него по отворањето на фестивалот, па таа неблагодарна чест му припадна за прв пат и можеби последен пат во кариерата на овој филм на Дупие, може и токму поради актерските ѕвезди што го предводат делото, а потоа циркулираше и во Ротердам, Мар дел Плата, Сплет Филм Фест, кој Канал Плюс, Арте и Netflix го продуцира, а Кинолоджи го дистрибуира. Метафилм кој ќе послужи како своевидно комично предупредување за тоа што ќе се случи ако вештачката интелигенција започне да снима филмови, а актерите продолжат да го задоволуваат исклучиво сопственото его, кршејќи го четвртиот зид, со цел да се создаде нов постмодерен филм од неговите парчиња. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Second Act од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 370-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посенете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарност за вниманието. Поздрав!